190 случаи на сезонски грип се регистрирани годинава во Гостивар. Во првата недела од месецов немало евидентирано ниту еден случај. Последните 2 недели бројката е зголемена. Реалната бројка е поголема од евидентираната, бидејќи голем број на граѓани самите си ги одредуваат лекарствата, а иматичните доктори не ги пријавуваат пациентите во епидемиолошкото оделение. Ако во првата недела од јануари не се регистрира ниту еден случај на грип, во втората недела се регистрира првите 8 заболени лица, во третата и четвртата недела број на заболени лица евидентно се зголеми, така да во третата недела се регистрира 87 заболени, а во четвртата недела 95 случаи на заболени лица од грип. Вкупно, во овој период од јануари се регистрирани 190 заболени лица од грип. Она што можеме исто така да го констатираме е дека до сега од оваа бројка на заболени лица не се евидентирани заболени лица со тешка клиничка слика на грип, кои бараат болничко лекување било во инфективното оделение при нашата болница или во клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби Скопје. Стручњаците посочуваат да не се превзема ништо на своја рака и доколку се почувствуваат симптомите, веднаш да се посети матичниот лекар. Да им препорачам на заболените лица да не преземаат во однос на лекувањето ништо на своја рака, туку веднаш да се јават кај избраниот лекар или соодветниот специјалист кој што ќе одреди соодветната терапија. Посебно ова би се однесувало на лицата со хронични болести кои што влегуваа во таа ризична група покрај малите деца и бремените жени, затоа што грипот може да предизвика сериозни оштетувања, да настанат сериозни компликации кои за жал можат да завршат и со смртен исход. Заштитата на ваквите вирусни појави стручњаците ја гледаат во превенцијата. Потенцираат да се конзумира поголемо количество на вода, витамини и здрава храна и особено да се внимава на хигиената. Овие зимски денови, кога владее не само грипот, туку и другите респираторни заболувања, да се конзумираат поголеми количини на топли напитоци и витамин С, да се подигне нивото на лична хигиена, посебно хигиена на раце, понатаму да се избегнува контакт со болни лица и да се избегнува престој на места каде што има голем број на луѓе и со тоа да се избегне ризикот од заразување. Исто така, општа мерка би била почесто проветрување на просториите и на оптимално затоплување, како и консумирање на поголеми количини на овошје и зеленчук, а со тоа и внес на витамини и минерали. Иако се бележи зголемување на вирусните појави, оваа бројка не е алармантна. Истата е очекувана со оглед на временскиот период. Вирусот најмногу ги погодува лицата на возраст од 15 до 60 години, а евидентирани се и неколку случаи на заболени деца на возраст од 4 години. Хоспитализирани случаи со компликации засега нема.